Е па, значи, да ви кажам, тоа е оваа книга што ја збори Сергеј. Кажи ми, Сергеј, која страница е? Ќе ја отворам тука да ја видат гледачите. Тоа е оваа книга. Ја напиша Мирослав Спировски во 2008 година, скоро 20 години е стара. Мирослав е починат повеќе од 10 години. Ја имам неколку примероци од книгата и можам вечерва да подарам две книги на заинтересираните гратис. Ќе преферирам да бидат мембери. Значи, на некој од мемберите ќе подарам вечер гратис „Летот на шаторските крила“. А ти, Сергеј, дај ми ја страницата која е, што викаш дека те фасцинирала, ќе ја покажеме и ќе ја исчитаме. Во меѓувреме, додека те чекам тебе, да ви кажам дека објавив видео за мемберите кој што се вика „Масакар во ВМРО, денот кога македонското движење се уништи самото“. Значи, у принцип се работи за атентатот на Тодор Александров и последиците од атентатот. Значи, што се случува за време на атентатот и потоа, кога почнуваат пресметките, односно кога Ванчо Михајлов го одмаздува неговото убиство и ги убива сите кои што смета дека се умешани во убиството на Тодор Александров, но тој тука не застанува, туку ги убива и сите што му пречеле, претежно на левата линија, на левата идеолошка страна од ВМРО и го користи тоа да после убиството на Протогеров во 28-ма, конечно се зацврсти за неприкосновен лидер на ВМРО. Е, сега имате видео кое што има добра, според мене, и нарација, добар вовед, дел од видеото е на англиски, но имате и транскрипција и превод на македонски, така што можете како мембери да го погледате. Го ставив и у плейлистата за Тодор Александров, така што можете се подсетите и на плейлистата за Тодор и би било добро да ми пишете како ќе ви се види, дали ќе ви биде интересно.